Вработените во Општинското основно училиште „Блаже Конески“, учениците и нивните родители уште еднаш ја докажаа својата хуманост. Ја поддржаа хуманитарната акција која денеска се реализира во училиштето за помош на семејството Јанушеви, чиј дом целосно изгоре во пожарот во населбата Дворови. Касичките поставени во поливалентниот простор од час во час сѐ повеќе се полнеа. Задоволни сме, секогаш кога организираме хуманитарни акции, задоволни сме од одзивот, така и оваа денешнава. До сега повеќе од половината од учениците и доста голем број вработени и надворешни лица донираа средства по повод настраданите семејства од неодамнешниот пожар. Учениците од семејствата се ученици од нашето училиште и тоа беше повод заедно со Советот на родители да организираме оваа денешна хуманитарна акција, од која што се надевам до крајот на денот ќе бидеме и уште позадоволни. Редовните хуманитарни акции кои се одржуваат во училиштето ја зголемуваат свеста кај децата за тоа колку е важна хуманоста во животот. Од училиштето велат дека сите собрани пари ќе му бидат уплатени на семејството на донаторската сметка. Се надеваат дека истите барем малку ќе им помогнат за нов почеток. Апсолутно запознати се од наша страна и од страна на нивните родители за трагедијата и, како што кажав, секогаш кога организираме хуманитарни акции, учениците веќе знаат да препознаат таа акција и да донираат средства онолку колку што се во можност. Средствата ќе се пребројат со комисија составена од страна на родителите и од нашето училиште и се донираат на донаторска сметка која што ја имаме веќе добиено и ќе ги уплатиме на таа донаторска сметка нивна. Во изминативе денови неколку институции се обидоа во рамки на своите можности да им помогнат на семејствата чии домови целосно беа уништени во големиот пожар.